Како дел од проектот на Erasmus Plus програмата за спрачување на децата Роми од рано напуштање на наставата, кој се реализира во основното училиште Марина Попиванова, денеска се одржа првиот работен состанок на кој гости во Кочани беа представници од невладени организации од Бугарија и Грција. Многу сме среќни што ќе учествуваме во овој проект и на овој денешен настав. Се радуваме на идејата да работиме заедно со училиштата од Грција и од другите држави, со цел да се направи програма за следење на раното напуштање на учениците роми од образованието. Јас сум репрезентативец на една невладина организација од градот Сливен од Бугарија. Името на организацијата е Европска мултикултурна асоциација и наша цел е соработка помеѓу три невладени организации од трите држави, како и од три училишта од истите држави. Во основното училиште Марина Попиванова се реализираат активности за уште еден проект од Erasmus Plus програмата, а партнери во двата проекта се невладината организација АВЕНЕ и Екологи кон Скопје. Поради пандемијата од COVID-19, останокот се одржа со почитување на сите протоколи и мерки за заштита од коронавирусот, а голем дел од активностите ќе се реализираат онлайн.